se vrtili samo do tih dava. Признанието. Посебни заслуги за поддршка на спортот му се одделува на господинот Кире Колевски. Во негово име ќе го помине господинот Бранко. Давака само Бранко. Признанието за најдобар спортски настан за 2014 година, кој континуирано ги привлекува младите на спортските терени, му се доделува на Fair Play Куб. Долгогодишен развој и меѓународна промоција на олимпското пливање и се доделува на госпоѓата Олга Џипунова Паунчева. Олимпското пливање на нашиот град и формирањето на пливачкиот клуб Охридски бранови. Признанието за животно дело и посебни заслуги во спортот се оделува на господинот Димче Стојковски Лети. Преминуваме на доделување на признанија за неуспешните млади спортисти на подрачјето на Община Охрид за 2013 година. Признанието за најуспешен млад спортист во категоријата кајак му се доделува на Владимир Велјановски од кајак Станишев. Признанието за најуспешен млад спортист во категоријата едриличарство и се доделува на Јана Кажовска од едриличарскиот клуб. Признанието за најуспешен млад спортист во категоријата стрелаштво му се доделува на Мартин Гожовски од стрелачкиот клуб. Признанието за најуспешен млад спортист на Охрид за 2014 година и се доделува на Анастазија Паскалик. Следува доделувањето на признанијата за најуспешни спортисти во своите дисциплини. Признанието за најуспешен спортист во категорија ракомет
му се роделува на Иван Тасевски од Аргументниот клуб. Му се роделува на Елвис Байрам от Баскиот клуб. Признанието за најуспешен спортист во категорија карате и се роделува на Марија Листевска од Карате клуб Чоја. Му благодариме на председателот на Сојузот на спортови. Стигнавме до највозбудливиот момент, кога треба да го прогласиме најуспешниот спортист на подрачјето на Општина Охрид за 2014 година. А тоа е велосипедистот кој постигна историски успех, освојувајќи го шестото место на Младинските олимписки игри во градот Намчин, Народна република Кина. Тоа е 18-годишниот Јован Јовановски од велосипедскиот клуб. На спортот, а тоа се роделува на ливачката група Рибари. Навака само.